Андреј сосема заслужено е минатонеделниот седми полуфиналист во Пат до Звездите. Кругот за полуфинале полека се затвора. Овој викенд само еден од Катерина. Барем еднаш да се јавеше. Илија. За тебе, брате, ова ноќе пијам јас. И Бојана. Пустите ме. Известно беше до самиот крај. Мојот глас го дадам за Катерина. Мојот глас ќе го дадам на Илија. Мислам дека Бојана. Затоа во недела не пропуштајте Пат до Звездите 20 часот.